Отпис на долгови за вода ке нема. Граѓаните да си ги плаќаат сметките редовно порачуваат од јавните предпријатија, откако наплатата кај повеќето од нив падна и до 60%. Граѓаните што е можно редовно да си ги плаќаат сметките, да не изостануваат, бидејќи тој трошок секо порано или подоцна ќе мора да се плати. Сериозно намалениот приход на пари јавните предпријатија ги доведува во лоша состојба и тие веќе не можат да ги плаќаат своите обврски. Малку ќе редуцираме во делот или ќе намалиме во делот на плаќањето на самите обврски кои што се ги има кај па водовод кој ќе ни према доверителите, према фирмите кои што ни испорачуваат стока, за да можеме да санираме одредени дефеци или било која друга стока што не е потребна за тековна работа. Освен помалку пари, предпријатијата во овој период имаат и повеќе работа и дополнителни трошоци. Ние работиме нонстоп 24 часа, ангажирани сме покрај редовната дистрибуција на вода, одржување на канализациона мрежа, изнесување на смет, ангажирани сме дополнително и за дезинфекција на јавните површини. Трошковите се зголемени. Ова ни малку добра ситуација мора итно да се менува поради што повторно се упатува апел до граѓаните. Апелирам да се ги плаќат редовно сметките за вода, бидејќи ако не плаќат редовно сметки за вода, проблем ќе има и јавните сметки и тие. Тоа веќе неколку пати давам апел, еве да искористам оваа можност што е напал да дадам до граѓаните, т.е. на физичките лица, а исто така и од правните лица, да водата си е плаќа, т.е. белешките за вода да ги плаќат на времено, бидејќи сум кажал и предходно дека за нормално водоснабдување ни треба значи да се плаќат редовно белешките, за да можеме и ние, оние што имаме долгови спрема добувачите, да ги плаќаме на време. Како јавните предпријатија од регионот во оваа ситуација ќе се снајдат без пари да ги извршуваат обврските кон граѓаните е нејасно, но неизвестноста веројатно нема да трае уште долго, бидејќи без пари граѓаните не можат да очекуваат соодветни услуги.